Во фудбалот не победуваат секогаш подобрите. Фудбалската неправда неретко знаела да им го загорчи животот на навивачи и фудбалери на големи светски клубови. Затоа, кога се губи натпревар од послаб или посреќен противник, не е трагедија, бидејќи кога се има игра и квалитет, резултатите порано или подоцна ќе дојдат. Со играта што ја прикажа против Брегалница Голак, Осогово ќе победува и поквалитетни екипи од Делчевчани. Ако реално се гледа на работите, дербито против Брегалница Голак на Осогово му донесе пораз на теренот, но истовремено и голема победа на трибините и воопшто во функционирањето на сите сегменти на клубот. Публиката по долго време ја наполни западната трибина, а на источната сеимените ја вратија препознатливата атмосфера. Членовите на управата направија сѐ дербито да се одигра во извонредна атмосфера и идеални услови. На фудбалерите им беа исплатени премиите за трите бода од Карбинци. Сѐ на сѐ, создадени се предуслови за долгорочно квалитетна работа, која ќе ги донесе и посакуваните резултати. Можеби веќе во недела против Слога 1934 од Виница на локалното дерби кое ќе се игра на Никола Мантов во Кочани.